За десетина месеци треба да биде готова и ставена во функција првата детска градинка во Босилово, која деновиве почна интензивно да се гради. Станува збор за градинка со капацитет за осумдесетина деца од предучилишна возраст, која според градоначалникот Зоран Зимбаков треба да биде изградена во рок од 200 дена по принципот клучна рака. Има капацитет да згрижува негде околу 80 деца. Капацитетот на објектот е 350 квадрата габаритен простор. Се работи за објект во вредност од 20 милиони денари со клучна рака. После распишувањето на тендерот за градежен дел, ќе има и распишување на тендер за набавка на опрема, така да верувам дека рокот од изведувачот ќе биде запазен и во рок од 200 дена ќе добиеме ние еден прекрасен објект кој што ќе го користиме сите ние. Министерката за труд и социјална политика истакна дека приоритет на владата е отварање градинки во руралните средини, со цел жените да бидат поактивни на пазарот на трудот, бидејќи анализите покажале дека 50 од 100 од работоспособните жени морале да седат дома и да ги гледаат децата. Со ова се овозможува и жените да бидат многу поактивни на пазар на труд. Ние знаеме дека во руралните средини 50% од жените се неактивно население, а тоа е изгубен 50% од потенцијалот во државата. Со ова правиме две добра. Од една страна жените ги активираме на пазар на труд, од друга страна децата ни се подобро спремени за понатаму во животот. Ние како министерство не само што инвестираме во инфраструктура, дополнително вработивме повеќе од 1200 негователки и воспитувачки, се со цел да се опслужат градинките кои што се постоечки со повеќе кадар, со тоа се зголемува квалитетот на предучилишно образование. Од мај 2017 до мај годинава Министерството за труд и социјална политика инвестирала во изградба, реконструкција и опремување на вкупно 31 објект за детска заштита, а во тек е изградба и опремување на уште нови 12 објекти.